Ова не е ни љуто, има некоја дрога внатре. Што е, ова, ненормален ли си ти? Здраво, здраво, наши гледачи, се надевам дека во меѓувреме стиснавте subscribe на нашиот канал и со самото тоа сте дел од Машки свет, нова епизода на Ке го јадеш со нов гостин кој што се надевам дека нема баш толку многу да го јаде, бидејќи најави дека јаде љуто. Станува збор за човекот кој што многу добро го познавате, човекот кој што секогаш вас ве смее до солзи, а дали ќе пушти солза овој пат, не знаеме. Валентин Тино Костадиновски. Мушки свет. Како си? Добар, здраво. Дали си подготвен? Да, спремен сум, ме спремен. Рече ќе имаме двобој. Станува збор за Ке го јадеш, емисијата во која што имаме 10 различни ајварчиња со градација од најблаг кон најљут. Сите си имаат сопствено име, правилата се многу едноставни, јадеме по едно лепче, го тестираме вкусот и после тоа зборуваме за сѐ она што сакаш да си кажеш. Држвакам. Ако сакаш, можеш да ме плюкнеш, не е проблем. Да. Не, не. Имаш повикај пријател, пиво, вода, млеко, а она е крајната станица ако сакаш да се гасиме. Добро, добро. Првиот е шабанеро. Што бараме со млеко, кажи, да повраќаме тука. Млеко, ако сакаш. Ајвар, љути млеко, не си нормален. Највише гаси млеко, дали си нормален? Не, ќе повраќаме од млеко. Нема шанси да. Мислиш дека ќе се повраќаме вака наизменично? Мислам дека млеко да не бираш. Ни треби. Те молам млеко да не бираш, ако може. Не, ја не бирам. Добро. Ти бираш. Шабанеро, инаку вака, знам дека правиш музика, Да. многу добра, дека рецитираш ненормално добро. Фала ти. А за тоа ќе збориме поинаку, подоцна, бидејќи сега зборуваме за турбо фолк музиката. Добро. Ми спомна дека има моменти кога не сакаш да слушаш турбо фолк музика, тоа е цел живот. Леле, кога не сакаш. Вистинскиот вкус на хабанеро во комбинација со турбо фолк ти ја гори душата и те претвара во шабанеро. Препорачано да се јаде исклучиво со турбо фолк, турбо фолк денеска немаме, ама затоа еве ти едно оле за старт. Прво ниво. Лајтери тоа? Не очекувам. Не очекувам дека би... Абе, Не, не. Љуто ти е за прво ниво ова. Озбилен си? Да. Ја ништо не осеќам, две емисии снимив до сега. Сега можеш, ако сакаш да ми брцнеш до лакт рака, ништо нема да осетам. Не, окей, така. На баба ми прва фаза пиперки. Љутеницата. Најголемата глупост што си ја направил во живот? Од позади гол, знаеш Мери Попинс цртанот? И нели рипа со чадори нешто таму, нешто има со чадори. И знаеш мрежата позади гол? Да. И имав 7-8 години. И се качив горе и мислев дека од 10 метра со два чадори ќе рипнам као Мери Попинс и рипнав двете нозе, си ги скршив. Тоа е една од поглупите ствари што може било кој да ги направи. Океј, не беше толку љуто, така? Не. Идеме со вкус има број after effect, брат. Нема, нема, сѐ е психа. Леле, леле, овие се многу љути, брат. Изгори ли се бато? Е вториот. Те преценив. Изгори ли се бато? Те потценив, уствари. Ај. Слоганот иде да го лапнеш без да го пипнеш. Не ме гледај така. Не ме гледај така кога се лапаме. Е, па лапни си Ја бато. Најбар вака јади, вака ме заведува. Ја, вака му ја ти зборам. Ова не е толку љуто, првото пољуто беше, ајде. Да ги смениме. Имаш ли тајна? И што ќе се случи ако сите откријат? Ќе ме убијат, брат, ајде. Кој ќе те убие? Ќе ме убијат ако ја откријат тајната, ајде. Толку е лошо? Не е толку лошо. А? Не, нема сите да ме убијат. Тие што ти се блиски. Пар луѓе. Идеме на тројка. Ајде, може. Огин бабе љуто. Бабичево е многу зезнато. Ајде, брат. Ајде, што е финта да? Што ја цело време се поише ми љути, брат. Нема шанси. Обично треба обратно. Обратно, да. Да не осеќаш ништо. Вика, ни јазикот не го видел залчето, а ти веќе чадиш. Косата ти побелува, а ти се фарбаш до душа. Не ме исфарбаа, снимав. На фарбање си сега, така? После ова идам на фарбање. Или у ВЦ, па на фарбање. За новата улога. Очигледно, да. Љути? А, љути, да. Ова љути? Љути, брат. Ти викам, ги потценив. Ја јадам љуто, ама Да беше лик од минатото, што, кој ќе беше? Може без пликање? Полека, малце. Ни треба масава за вечер. Сега смеам џокер да искористам. Ако сакаш. На третото. Ако сакаш. А после не смеам други да користам. Не бе, може да ги искористиш. Само губиш поени. Живот Не, губиш. Не, добро, не, не. Лик од минатото? Джим Морисон. Зошто? Не знам, многу ми се свиѓа. Ради музика? Ради музика. Ради тоа како изгледа. Ќе повредиш? Не, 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 добар сум. До тука ќе се држам. Немој да ми се откажеш, те молам, до овде ми требаш. Брат, дај да го изедеме ова директно. Може да го изедеме задниот директно. Не, не, не. Джим Морисон, а? Джим Морисон, брат. Свириш нека губам некој инструмент? Да, свирам пијано. Пијано свириш. Океј. Огин, бабе, љуто го лапнавме, идеме со Гори ватра. Гори ватра ти е... Ајде, Диме, не. Ја знаеш онаа Гори ватра саду нама? Не. Сакаш да ти ја испеам? Ајде, нека јадеме. Гори ватра, саду нама. А? Ајде, стрипови си ставал. Ајде, стрипови. Нема шанса. На проба треба да одам, човек. Ајде, бе, не е премиера. Не е премиера. До петок ќе ти помине. Да беше невидлив за еден ден. Во кој стан или куќа на кого ќе му влезеше и што ќе правеше таму? Што знам, кај Ријана ќе идем, брат. Кај Ријана? Да. Сакаш такви латино црнки? Не, сега ми текна дека идам кај Ријана и ништо нема да ѝ правам, ќе ја гледам додека си седи, не, не, ќе ја гледам додека седи у пижамчиња, лабави у тренерчиња, не гола нешто во прстуци. Лабава у тренерчиња и си гледа Netflix. И ќе си седам и ќе ја гледам. Зашто бе, брат? Не знам, брат, така сакам да ја видам Ријана обично, која е, сигурно е преубава. Мислиш? Да, у пижамчиња и тренерчиња. Ја мислам дека е здебелена, са дебела, нема да се свиѓа, ќе се разочараш. Абе, има тука да го прашаме овој дали не му се свиѓа, ќе видиш, одма три раце од таму. За Ријана дека. Петка, уџум бабуш. Колку има, Диме? 10, брат. До петка сме. Не си нормален, брат. Само што ќе го мириснеш, мирисни го. Те тера да фатиш уџум. А? Ми го изљуте носот. Ова е флора? Не, бе. Љути поише? Не, бе, уџум. Еј, шо? Густо, густо љуто. Не, на семки ти е поише. Ти пуцкета. Уста. Знаеш кој е слоганот на емисијата? Вака или онака ќе го јадеш. Ама на леп. Онака више го изјадов. Ајде, опиши се со пет збора, од кои што трите се лоши, а две се добри карактеристики. Добрите се црни очи и црна коса. Две добри. А лошите се алчен, егоистичен и добар другар. Тоа е добар, тоа е лоша. Да. Озбилен си. Да. Скршено срце имаш? Не. Зашто сум ти другар и ти дојав на емисија и ме малтретираш. Да јадам љуто, да се потам, е затоа. Добро, чекај сега. Сакаш да направиме пауза? Не, играј. Ама ако сакаш може да пуштиме реклами. Дечко, љуто ми е, побрзо нека заврши. Диареа форте, брат. Знаеш, обично Кажи, брат. Вика, гори на три места, уста, у стомак и на ауслух. И најлошо после емисијава е што сите ме колнат кога ќе седнат на шолја. Ова не е толку љуто. Абе, ајде, се не било луто, ненормален, не. Зашто така ми збориш? Уф. Брат, па зелено е, не може да е полјуто од црвеното. А? Да не може. Фино, што е тоа што го правиш кога си сам, брат? Дрканац. Не, ја мислам ќе речеш, гледам јаки емисии. Гледам трешови кога сум сам, брат. Слушам трап, трапери, ти кажам преска. Раста, маста, јала, братови, се тоа и дрканац. Или дрканац. Дрканац па на раста? На трапот дрканац. Пуштам трап и дрканац. Мене ми е незгодно да допрашам, извини, вака. Ај. Ова е 5 минути сам да прашаш, што преди 10. Оу. Ифрит љуто, идеме? Да, пошто овие лабави, сега ова Ифрит, тоа е добро ви текнало. За убаво, брат. Ај, бе, не осеќам се ништо, ми тргне јазикот. Не, чекај, малце. Вика, лапни па пробај да не се наљутиш. Можеш леп. Ти не си човек што се љути у принцип? Можеш леп чуша малце да донесеш. Да, дајте еден леп, може? Има опција леп? Дајте да се... Нема. Да го правиме ва. Има леп, го кријат. Ајде. Бе, млеко напиша, ти реков, подобро со млеко. Доста бе со тоа млеко, да повраќам, да ме повраќаш. Ух, Диме, раце ми се тресат. Чекај малце. Викам, дали знаеш зошто кокошките не може да летаат? Не мора да имаш некој објаснување. Не знам, дебели се, брат, од кај знам. И знаеш дека погоди? Зашто се хранат многу за својот раст и се претешки, не може да полетаат. Жими се. Гледаш дека ти мисли мозокот, зашто лажеш? Браво. Касни си, умри си, идеме на осмица. Брат, знаеш од кај ми трне? А? Од тука, Од пета. Од тука до тука ми трне. Ова не ни го допрев, не знам зошто ова ми трне. Пази само на очи да не се чепнеш, жити све. Оу. Касни си, умри си. Разгорија душата и умри си на раат. Одличен иновативен вкус за самоубиство. 10% попуст на погребална опрема кај Стојче Гробарот. Колку паметно да се убиеш со љута ајвар. Да, да. Бавна, на аутопсија нема да излезе. Бавна и болна смрт со ајвар. Не е толку љуто, така? Аха. Сакаш да збориме за кариера сега? Што сакаш, брат, се едно ме. Не, ај вака. Се истрипав од овие. Што пееш кога си под туш? И дали Ти кажав од тие трапа. Ама мора да запееш нешто сега. Ги знаеш текстовите, така? Не пеам, си свиркам, брат. Знаеш, да, има тексти, има овие. Те молам, отсвиркај. Чека, чека, сега ја пеев. Што ти викав? Тој има, вика, една песна од овие. Ајде, не се смеј, носе. Не можам да дишам, што си стајало, ама не љуто. Ја, не, кога се смеам, не можам воздух да земам повратно. Зашто ше толку љути? Брат, ова не е ни љуто, има некоја дрога внатре. Што е, ненормален ли си ти? Казни си, умри. Мора да отсвириш нешто. Ова ја пеам со јас зборев, вика у песната, вика, ајде раѓај синове. Што ти е, бе, брат, мора ли синове да раѓа? Ајде, деветка, ајде, деветка. Хилфа. Ај, брат, ми го уништи денот. Како не сум ти го уништил? Ни на проба ќе можам да отидам ништо, дај водата. Хилфа. Знаеш што е хилфа? Чекај да го затворам ова нешто, да не го осетам ова директно. Си напукал. Ује, ује. Ајде бе, без лепче. Се до си дојдеш. Кажам, луѓето кога гледат им се, што се смеат, бе, дечко? Ко кретени, испотени, се до и се смеат. Што му текнало на Диме ваква емисија да прави? Знаеш, она, додека не излезеш се нема станување. Знам. Во емисија тоа е. Дај кажи сега за Знам кариера. дека во овој 100% нема ти тоа е после ова гости. Не, бе, он доаѓа статист тотално. За аплауз го викаме. Оу. Кажи за кариера сега, што снимате ново? Кога премиера? На 23 вечера за глупаци. Да дојдам со ајваров може? Нека да му одговара. Браво, да. На 23. Оф. Не за друго ми поцрвене местово. Види го какви семки става, људи, манијакот, види го. Види го манијакот. Ама ова може да ја сушиш, Како може да си ја исушиш и да ја засадиш. Дечко, не си нормален. Што се дешава, Сега плот нешто на тука, кратко? тука ми трне. Те молам сега за представава. На 23 премиера има. Вечера за глупаци се вика представата. Добро. Што глумиш ти? Глупак. Тешко е да се одглуми. Дечко, ти си седнал тука, јадем ајвар љут, ме прашуваш дали е тешко глупак. А, последно. Абе, носи се. Ќе го јадеш, ајде. Ајде. Чекај, ми тече нос, ми тече некој кај. Еј, секни се да наши сме, што? А? Сакаш малце? Не, ама имаш една жила овде, страв ме фаќа. Викни брза помош, Нено. Вака, да ти кажам нешто. Драго ни е што проба од нашиот омилен вкус и ќе те памтиме по убави моменти, Чекај, ова ќе го јадеш, ајде. Ајде, ќе го изедеме, нема Е, па, да ајде извлечам сега. пичка да не го изедам задниот. А моето е поише со семки, само да знаеш. Хубаво, ако не се љути на крај ќе те убијам. Жими мајка, ако е тоа емисијата, ја да јадам љути. Да умрам. А ти не? Жими све. Ми црне све. Љути се некој там. Добро. Брат, ја после трета емисија, Помалку љуто. Ја, после трета емисија отрпнат сум више. Прашај се нешто да бегам, ајде. Кој е ликот кој што најтешко го имаш донесено на сцена? И колку време ти требаше да го спремиш? Имаш уште или толку е прашање? Толку. Три. Колку салфетки имаш искористено? Ја три, четврто ми е. Знае кој е? Ама јас ја вртам од една, од друга страна. А, тешко ми беше сам У филмот снимав, џанак требаше да играм. Аха. И баш ми се погоди, се вратив у Лисиче, седев малце со другари, овие што се подзаглавени. И не можев никако да стигнам до тоа. И не ми текна евар да јадам, пошто тоа е тој стадиум кај што ти тргне фацата. И си имам заебано на брзи многу. Ај, брат, ти нека си поседа. Не, не, кажи, кажи, те слушам. Ама ми ја пиеш водата, бе, копиле, ми ја зема водата. Од ронки, бе, твои што ги враќаш. Ти си млеко, ме тераш млеко да пијам, напи се ти млеко. Ако смирува, напи се, еве ти го и моје. Напи се млеко. И се заебав. За ликов. Многу со брзи исто у Вардарски пастови, пошто дтка да тебам и дткам 2 сати. А крај на представа дијафрагма ме боли. И тие се тие два лика. Браво, бе, кинува лада ти. Последна задача, брат. Брат, лажеш, твоите не беа љути, ко ти да ми глумиш дека не ти е добро. Е, како можам ја да глумам, ти си глумец, дали си нормален? Социјален експеримент ме викна тука, да. Имаш 60 секунди. Не знам главата да ги најдеш овие зборови у ова. Носиш. Молим те, време тече сат. Извади го. Абе, не можам да се смеам, ми трне фаца. Гори ватра, што е ова, бе? Еве го, гори ватра, па вака е. Па гледаш дека мислиш. Ајде. Гори ватра, вака. Марче имаше три решено, барем четири реши. Љуто. Љуто. Хилфа. Хилфа. Хива, не знам. Макс, мас, не знам да ги прочитам кои се зборовите веќе. Маски свет. А машки свет. Абе, ако решам помалку од Марче, ќе се убијам. Брат, уште 15 секунди. Абе, ајде, кој тебе порано ми го пушти? Пиперка. Ќе го јаде. 10. Не ми преприча. Ајде, ми се укъсате. Четири, три, два, еден, крај, исто со Марче. Не можам поише од Марче. Чекај, чекај, да го најдам, чекај, се напнав, чекај. Абе, три реши, бе, ајде. А ти колку реши, бе? Нула, колку да решам? Не реши ни едно? Еве ги, 30 поени за Тино. Фала ти многу за гостувањето. Совршен партнер за јадење ајвар си. Не можам да го кажам истото и за тебе. Фала ти за гостувањето. Има и успехна премиера. И го изеде јако, да ти кажам. Јако, искрено. До некоја наредна епизода на Ќе го јадеш, вие кликнете subscribe на нашиот канал и се гледаме со нова епизода. Остај камери, уште малку имаш материјал, 2,5 сати овде, сега ќе седам, сега ќе повраќам, брат. Што е ова, бе, брат? Што сте стаили ова, бе, педер?